Наместо престој во хотел или луксезен апартман, но кевање во дрвени куќерки или шатор, од место кое до скоро се користеше исклучиво за активности на изведниците од земјава, сега изведничиот камп во Струган нуди можности за еден поинаков одмор, активен односно авантуристички туризам. На гостите им се нуда 30-тина најразлични можности од велосипедска тура околу Охридското езеро, рафтинг на реката Црни Дрим и ловање на риба, па се до курсеви и дегустација на локални специалитети. Беа идентификувани можности за нуркање, за возење, за изнајмување на кајак, кану, за веслање, возење на велосипеди, значи изнајмување на велосипеди, планинарски тури, исто така планинарење и преживување во природа. Чи тука ги вклучувавме параглайдерите. Вклучивме членови на нуркачки инструктори, нуркачи кои што би можеле да дадат обука за нуркање. Ниту пандемијата од COVID-19 во која се најдоа среде реализација на проектот финансиран со средства од Европската унија и Светска банка не ги попишмани да направат нешто ново. Единствено од првичната идеја фокусот да бидат пред се странските гости, кампери или велосипедисти, актуелната ситуација ги натера првата година да се фокусираат на домашните гости. Последниве 10 години е зачестено присуството на туристи кои што поминуваат одредено време на овај нашиот дел од крајбрежјево. Меѓутоа, она што им се нуди е само место каде што можат да го паркираат своето возило. Поентата беше да туристите кои што доаѓаат овде да имаат еден активен одмор. Видеме на интернет имаше слики од камчето и бенди сајенси, сакавме да видиме како е. Денеска возиме велосипеди до БМВ до еден манастир, некаде околу 5 км оддалечено тука. Кампот е опремен со 7 нови куќерки направени од дрво, фамилиарни шатори со кревети, а стариот извиднички дом е пренаменет во хостел за туристи. Од Струга за Гласот на Америка, Мики Трајковски.